Црквата Света Богородица во Тетовско Горно Мало и годинава за денешниот празник Водокрст беше претесна за верниците. Освен утре на Водици, само во Тетово Светиот Крст се спушта и денеска, токму во оваа црква. 36 годишниот Томислав Несторовски беше најсреќен да го излече од студените води на црковниот базен. На сите христијани, браќа и сестри, им го честитам денот. Водокрст, богојавление Водици, да сме живи и здрави, беричет, здравие на сите, мир во државата. Оваа традиција стара повеќе од 3 децении, се сеќава Горан Хаджилјовски Чајка, кој е токму првиот што скокнал и го излекол Светиот Крст. Ова е веќе 33-та година, како што овде традиционално се фрла крстот во водата. Значи, јас сум првиот скокач што сум рипнал тога и по крстот и сум го фатил, после тоа сум рипал уште 2 пати. Значи, традицијата ја сече, ја кажем, од моите сознанија тогашни, затоа што на 19-ти се фрла во главниот соборен храм Свети Кирил и тогашниот дедо владика Кирил физички не можеше да биде на двете места, така да он со негова дозвола е направено датумот 18 да биде фрлање на крстот или водокрстување. Бројните верници велат дека ова се најубавите празници. Посакаа мир, здравје, среќа за сите. Убаво е, идемо свака година овде, традиција ни е, така, немаше да кажем друго. Убаво е. Како утре свегде дека се осветува, него денеска овде ми е наша традиција. Среќа, беричет, да ни се вратат тие што отишли. Утрешната централна прослава за Водици ќе биде во соборниот храм Свети Кирил и Методи, а масовни празнувања ќе има низ речиси сите тетовски села.